Once we run the show, everyone will know that we will be the ones that hold the highest truth. Долго очекуваното светско ракометно првенство започнува токму денеска. Македонската репрезентација е веќе неколку дена сместана во Мец, Франција, а македонските репрезентативци се подготвени и денеска ќе го одиграат првиот надпревар на светското првенство со репрезентацијата на Тунис. Репрезентација која пред некоја година не го одзема олимпискиот сон. Ракометарите поддршка имаат од многумина. Голем број на македонски навивачи се веќе таму, се со цел да навиваат за Македонија директно од трибините. Поддршка секако имаат и од ракометарките на Вардар, и тоа голема. Сара Ристовска и Драгана Петковска пред нашиот објектив ја даваа нивната поддршка. Зборуваа за она на што треба да внимаваат ракометарите, а ни открија и што им посакуваат. Но да започнеме најпрво со советите. Па пред се да се чуваат од повреди, да играат колективно, да се бодрат меѓу себе, и да го дадат својот максимум. На што треба да внимаваат? Најмногу да се држат до својата игра нормално, до темпото на нивната игра, како што се договорени така да играат до крај. Секако да имаат многу добра одбрана, како што знаете, одбраната е најдобриот напад. Нормално да играат колективно. И не знам, би требало да биде се во недобар ред. Освен Македонија, фаворите и Франција. Сметам на Франција. Исто и јас, мислам дека Франција е голем фаворит. Нормално имам играч таму што го обожавам, Лука Бало, и секогаш сум за Франција. За вечерашниот надпревар и за противникот ќе кажат. Секако да се чуваат највеќе од повреди, би требало да извојуваме триумф, нормално, секогаш сме со нив. Се надевам дека ќе победиме, дека ќе пружиме на вистина добра игра и на крај нормално одиме на победа. Пораката која им ја пренесуваат и она што им го посакуваат е. Па најпрво им сакам да им посакам среќа на нашите ракометари на ова светско првенство во Франција. Ја имаат нашата поддршка и во добро и во лошо. Како прв надпревар сакам да победиме. Репрезентацијата на Тунис ни е должник веќе подолго време и се надевам дека со добра игра ќе постигнеме до таа победа и се надевам дека ќе ја представат Македонија на начин како што досега ја представува. Иако Тунис им го сруши олимпискиот сон на ракометарите, сега никако не треба да се размислува за одмазда, велат тие. Предизвикот е прифатен, нашите момци ќе го дадат својот максимум. Најважно е она што ќе се покаже на теренот. Среќно! Со среќа, момци!